Само што добив потпишан договор од страна на владата, се извинувам, од Министерството за внатрешни работи и српска компанија, инаку компанија на Безбедносно-информативната агенција БИА, за набавка на софтвер Cellebrite InSights Online Pro. Инаку овој софтвер е софтвер за нови начини на прислушкување и слушање. Cellebrite инаку е пишуван како алатка која што се користи за хакирање на новинари и активисти. И тоа е опишано во текст на Amnesty International, бидејќи бил користен во Србија. За да знаете, чисто вака, ја ова ќе го преработиме целосно, ќе го објавиме целиот текст, да им порачам на тие од МВР-то и од владата и на цело ВМРО-ДПМНЕ, ќе треснете многу појако од тоа што тресна и Заев и Никола Груевски претходно. Да бидете свесни за тоа. Да нема плачење после. Многу, многу лошо ќе паднете. Ево, ја го имам кај мене потпишаниот договор. Набавка на шпионски софтвер.